Жагор насмеани лица и среќни деца, придружувани од нивните родители, ги исполнија училишните дворови на првиот ден од учебната година. Возбудата беше најголема кај првачињата, кои за прв пат го пречекорија училишниот праг. Јас сум првач. Исидора. Сакам да учам, да пишувам. Првач. Радосна сум. Среќна сум дека почна учебната година. Ме донесе мама. Јас се викам Никола. Возбудено, како и сите. Очекуваме да видиме кај која учителка и така. Беа топло пречекани од повозрасните ученици кои им приредија весело добредојде. Успешен старт во новата учебна година им посака градоначалникот Маријан Ристевски, советникот Маријан Матраковски, кои најавија продолжување на инвестициите во образованието во годината кога се зголемува бројот на првачињата. Денеска ја стартуваме новата учебна година во нашата општина и во Република Македонија. На сите ученици му посакуваме здравје, среќа и успешна учебна година да има, а ние да си посакаме уште многу проекти во основните и средни училишта на територијата на општина Прилеп. Ќе имаме многу инвестиции, го искористивме летниот период, голем дел од училиштата да се реконструираат одредени делови, да се направат одредени проекти. Меѓутоа ќе имаме уште доста проекти околу средување на училиштата и до крајот на оваа тековна година. Имаме вложено преку 12 милиони евра во сите основни и средни училишта на територијата на општина Прилеп, со што во многу се подобри квалитетот на образование. Меѓутоа, тука не запираме, проекти ќе има, реков, и понатаму, и секој инвестирање во образованието значи инвестирање во нашата иднина. Посебно денеска во училиштата најсреќни се најмалите, а тоа се првачината, а локалната самоуправа заедно со училиштата подели училишен прибор за ирлија, за да започнат новата учебна година, да му оди, што викаат, како вода. Исто така, во рамките на денешната посета ќе бидат посетени сите првачина на територијата на град Прилеп, а утре ќе бидат посетени и првачината во населените места. Вкупната бројка на првачина оваа учебна година е 770. За образованието убав ден, 1 септември, почеток на новата учебна година, 2016, 2017. Локалната самоуправа заедно со училиштата се погрижи да се подобрат условите во текот на летниот период, значи сите училишта се спремни за почетокот на учебната година. Оваа година, еве, кога сме кај првачината, да кажам дека ќе имаме повеќе, што е податок кој што не радува во однос на минатата година, значи некаде се надевам дека бројката ќе достигне околу 800 ученици, што ќе биде некаде за 30-тина повеќе во однос на претходната учебна година. На овој ден, значи, почна успешно во сите училишта, се надеваме, еве, и сите си посакуваме да имаме успешна учебна 2016, 2017 година. Наставата во новата учебна година започна во сите основни и средни училишта во општинава. На 10.000 ученици, од кои 6700 основци и 3000 средношколци и околу 780 првачиња, ја започнаа трката по нови знаења.